Мислам дека политичките партии се фатени помеѓу очекувањата на локалниот електорат, кои се доста национални, патриотски и тврди, и реалноста на меѓународната заедница која притиска за почитување на Преспанскиот договор. Не мислам дека една политика може да ги предвиди сите целото нивно однесување со текот на времето. Нивниот почеток е доста тврд по тоа прашање, но јас мислам дека со текот на времето ќе омекнува. Како што ќе се зголемува притисокот од меѓународната заедница, како што ќе се зголемува притисокот од неодржливоста на таа позиција, мислам дека ќе омекнува и ставот на владеачките партии. Така што очекувам дека можеби не веднаш, но дека со текот на времето ќе почнат да го користат уставното име на државата и во така наречена усмена комуникација, која не е колоквијална, туку официјална. Во таа смисла, нивната надворешна политика по тоа прашање ќе еволуира. Мислам дека треба да се почекаат изборите за Европски парламент, кои, помеѓу другото, ја вжештуваат атмосферата и во Грција, и дека дури потоа ќе ја видиме вистинската позиција по двете влади по ова прашање. Што се однесува до договорот со Бугарија, мислам дека тој може да не дојде на ред. Уставните измени ќе мора да ја почекаат развршницата на преспанската, условно речено, криза, бидејќи политички тие се консеквентни едни на други. Очигледно е дека ВМРО-ДПМН нема намера да ги донесе уставните измени во сегашниот пакет. Што и како може да се преговара ќе зависи и од политичкиот исход од новата политичка мапа во Бугарија, но и од дали ќе биде тоа единствено прашање за решавање. Ако се соберат повеќе од едно прашање, може да се случи надворешните опоненти на нашата евроинтеграција да се зголемуваат, па да добиеме дури заедничко вето. Тоа ќе стане веќе посериозен проблем.